6 лица се уапсени во полициската акција во Брисел, осомничени дека се поврзани со терористичките напади. Според весникот Стандард, уапсени и мажот, чиј фоторобот беше направен од снимката на аеродромот Завентем, но од обвинителството не го потврдија неговото апсење. Но истрагата откри сериозни пропусти на белгиските разузнавачки служби. Имено турските власти соопштија дека еден од бомбашите самоубици, Ибрахим Ел Бакрауи, бил 2 пати депортиран од Турција. И покрај нашите предупредувања дека се работи за терорист, белгиските власти не можеа да го поврзат со терористички групи. Белгиските министри за внатрешни и за правда ги понудија своите оставки, но премиерот соопшти дека нема да им ги прифати. Во Брисел, министрите за правда на Европската Унија се согласија да работат заедно. Секој ден по терористичките напади во Париз и во Брисел откриваме колку е важно да соработуваат разузнавачките служби и судските органи за размена на сите важни информации. За сериозните пропусти на службите говори и фактот дека двајцата браќа самоубици веќе известно време биле и на црната американска листа за тероризам, а сепак успевале да се движат непречено. Американскиот државен секретар Џон Кери денеска допатува во Брисел за да разговара со властите и да одаде почит на семејството на загинатите. Во меѓувреме и француската полиција соопшти дека била спроведена акција во Париз и дека е уапсен терорист кој бил во напредна фаза на организирање напад на земјата. Тој припаѓа на терористичка група која сакала да изврши напади во Париз. Од синоќа, нивото на безбедност во Брисел од највисоко ниво е спуштено на пониско, 3-то ниво.